Идентитетот на античките Македонци и нивното самочувство како народ и како античките Грци ги перципирале античките Македонци беше темата на трибината на која говореше професор доктор Наде Проева од Филозофскиот факултет во Скопје на Правниот факултет при Штипскиот универзитет. Според професор Проева, античкото потекло на Македонците е едно од горливите прашања кои до денес не е затворено, иако одговорот е јасен. Прашањето е исполитизирано, не е затворено, значи прашањето за етничката припадност на античките Македонци. Има повеќе теории, според едни дека се хелени, според други илири, тракици, посебен народ, мешан народ и така натака, но најновите истражувања покажуваат дека станува збор за посебен народ. Колку Македонците како народ се свесни за своето античко потекло и дали знаат за соодветни докази е уште едно актуелизирано и исполитизирано прашање, пред се поради негирањето на името од страна на нашиот јужен сосед, вели професор доктор Проева и додава дека е негирана дури и словенската миграција. За словенската миграција постојат материјални и пишани докази во постоечките византиски извори, истакнува професор доктор Проева. Кога тие Словени дошле на Балканот, на целиот Балкан, не само во Македонија, и во денешна Грција, нели? Така што и денешните Грци имаат словенска компонента во нивната етногенеза. Кога дошле на Балканот, тие ги затекнале античките народи. И тие антички народи со нив се измешале, еден дел, нели, исчезнал, бил уништен и така натака, нели, загинал во таа миграција, но насилна, нели, но еден дел останал, се претопил, така што ние во нашите вени имаме некоја капка од античките Македонци, но за сега, за жал, науката не е во состојба да го утврди процентот. Тоа што ние зборуваме на варијанта на словенскиот јазик, значи дека преовладала словенската компонента. Истото би се случило и кај јужниот сосед, но поради традицијата на образованието во денешна Грција и преку грчкиот јазик, Словените биле хеленизирани, односно погрчени, вели професор доктор Проева. Конечниот заклучок кој професорката го сподели пред трибината е дека античките народи не постојат во чиста форма како во антиката, туку дека само се измешани со Словените. Сите имаат право да се повикуваат на тоа античко минато и не само што имаат право, него имаат должност да ја проучуваат историјата и да ги чуваат спомениците на територијата на која што живеат со меѓународните закони, УНЕСКО и така натака. Во текот на вчерашниот ден пред студентите од Институтот за историја и археологија при Факултетот за општествени науки, професор доктор Наде Проева ја промовираше книгата „Религијата на античките Македонци“.